Най-вкусното цървено овошје се поприсутно и на Виничко Блатечки терен. На површина од 10 декари, цела една деценија во најеколошкото Виничко катче се произведува највкусната јагода во регионот. На надморска височина од 500 метри, Оливер Тренчовски сезонова со квалитетни приноси полека ја прибира и последната реколта. Туку му даеме сега што треба, што се вика на растението на јагодата, очекувам околу 2 тона од декар. Пласмано до сега нема проблем. Најголем дел оди за скопитето. Цената на големо варира. Не е нај оваа година. Околу 40 денара се движи. Тригодишната рентабилност на обошките бара континуирани инвестиции, чија стартна пресметка се калкулира на околу 2000 евра по декар, а субвенциите од државата се околу 50 евра по декар за садена површина. Инвестиција треба во почетоку, значи малку на посовремен начин. Поставено е систем кап по кап, имаме природна, на природен пат се наводнуват. Водата доваѓа од река Блатешница преку систем. Чиста е и до сега нема проблем. За разлика од другите растенија, лозија, другите овошни култури, јагодата може да се каже дека една од нај култури што најслабо се прски и заштитува. За Тренчовски, земјоделството е исплатлива инвестиција на големи површини и долгорочно. На закупените 200 декари државно земиште одгледува 1 хектар цреши, 5 до 6 хектари сонџоклет и останатото се житарици. Следната негова инвестиција е насочена кон осигурување на посевите, за да не се соочи со предизвикот невреме, кој минатата година му ја уништи целата реколта.